На 10 годишнината од стартот на Берлинскиот процес, очекувањата на дел од најмоќните земји членки на Европската Унија се дека на земјите од Западен Балкан нема да им треба уште една деценија за да станат дел од Унијата. 10 години по почетокот на иницијативата, која има за цел забрзување и олеснување на приемот на Западно-Балканската шесторка во Европското семејство, дојдоа уверување дека нема одстапување од утврдениот пат, но истовремено пораки до политичките елити во регионот дека мора да ги динамизираат реформите, да работат на намалување на тензиите, на нормализирање на односите и на развивање на вистинско добрососедство. Гледаме наназад 10 години од Берлинскиот процес како на успешна приказна. Решил сум да продолжам да ја пишувам таа приказна за успех и се надевам дека нема да требаат уште 10 години за сите 6 земји да станат членки на Унијата. Овие земји кои аспирираат да станат земји членки не треба да го закочуваат процесот поради билатерални прашања кои треба да бидат билатерални, а процесот на пристапување се води според постигнувањата. Многу инвестиравме за да обезбедиме сите земји од регионот да станат дел од Унијата. Пораката која врвот на ЕУ ја испрати денеска од Берлин е дека сега моментот е поинаков од оној од пред 10 години и дека тоа регионот на Западен Балкан треба да го искористи. It was not the case 10 years ago. Не беше вака пред 10 години, но сега проширувањето е на врвот на нашата агенда. Кога гледаме кон иднината, ги гледаме сите 6 земји од Западен Балкан како дел од ЕУ. За таму да стигнеме, треба да учиме од искуството од проширувањето од 2004 година. Првиот услов е прифаќање на нашите суштински вредности, демократија и почитување на владењето на правото. Вториот услов е рана економски интеграција и тука Берлинскиот процес ја игра својата улога како промотор на заеднички пазар меѓу шесте земји. Германскиот канцелар Шолц изјави дека ЕУ не е целосна без државите од Западен Балкан. Европската Унија мора да ги поддржи државите кои покажуваат зрелост, одлучност и соработка за заедничка цел. Македонија прави многу на овој план, напиша на Facebook премиерот Мицкоски, која предводеше делегацијата во Берлин. Не прецизираше дали на средбите зборувал за иницијативата која ја турка, уставни измени со одложено дејство како начин за деблокирање на пристапниот процес кој резултираше со напредување на Албанија и нова чекална за земјава. Зборувавме и за фрустрацијата која што постои и во државата, но и во регионот од билатерализацијата на процесот на проширување на Европската Унија. Утре во Луксембург, Албанија ќе го отвори првиот преговарачки кластер, темелни вредности. Македонија не. Потребни се уставни измени за вметнување на бугарите за Скопје да го фати чекорот со Тирана. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.